Уставниот суд веднаш треба да се произнесе околу иницијативата за оценување на уставноста на Законот за специјалното јавно обвинителство. Срамните и неуставни одлуки за аболиција на Ѓорги Иванов треба веднаш и целосно да бидат поништени. Овие две работи се исклучително значење, особено и мајки ги го предвид дека вчера излезе се на виделина. Никола Груевски лажно и лицемерно бараше да биде повлечена одлуката за аболиција против него. Помилованиот Груевски сакал да се осигура дека специјалното јавно обвинителство ја запрела постапката против него. Тој, преку својата одбрана, барал да добие копија од наредбата на специјалното јавно обвинителство во која се бара запирање на постапката против него. Ова е најдобриот доказ дека Никола Груевски единствениот спас го гледа само во аболицијата. Свесен дека е виновен, се обидел дури да добие документ кој што по закон нема право да го добие. Се е веќе јасно, Никола. На виделина излегува сите лажни и лицемерни изјави. Никој повеќе не ти верува. Готово е, Никола. Огромно клонија да прашаме, Павлица. Господин Манчевски, на ефтот понеделник, односно, се очекува нешто утре. Има ли планови за да се организира поголеми митинци текот на утрешниот ден? Односно, кои се тие новите работи, новите решенија од политичката криза кој ги најави заменичката на председателот Заев господин Шекерин? Следните денови ќе следуваат многу конкретни и детални информации за нашите следни потези, нашите следни чекори, нормално и органите и телата партијата ќе треба да одлучуваат во однос на овие. Ќе бидете на време на информирање. Има во која насока ќе се движат, освен или во ова што денес го слушавме, во која насока ќе се движат нови преговори, враќање на преговарачката маса после пржино? Враќање на преговарачката маса е единствено возможно принципиелно како што го зборуваме и досега, доколку се исполнат условите за тоа. А тоа е веќе сега целосно поништување на одлуките за аболиција од страна Ѓорги Иванов. Имаме и нови моменти, затварани се луѓе под притвор, се демонстранти, гледаме кривични пријави против демонстранти. Навистина ќе почекаат уште неколку дена, ќе направиме се што е потребно за да сите барања на граѓаните кои што протестираат бидат исполнети. Изминати ве неколку дена за ВМРО-ДПМНЕ, односно за лидерот на ВМРО-ДПМНЕ господин Никола Груевски, беа објавени информации, односно аудио снимки како слуша совети од Гатачка, а ден претходно беа објавени и слики, фотографии од уметнички слики со него кои треба да се инсталираат, односно се наместат во новото партиско седиште. Кој е вашиот коментар за овие две работи? Што според вас значи ова? Ова е само доказ на лудилото. Лудило. Тоа не се случува во Македонија. Лудило е тоа што го прави, лудило е тоа што излегува сега од овие снимки кои што и нас не изненадија. Но, навистина, кога ги слушнам снимките и кога ги видов сликите, и ништо повеќе не ме чуди.